17 милиони евра владата на Република Македонија и Министерството за одбрана одвои за модернизација на армијата на Република Македонија. Владиниот проект ќе трае 10 години, ќе се набави нова опрема, а со тоа армијата ќе биде посилна како и поголем гарант за заштита и зачувување на интегритетот и суверенитетот на Македонија, изјави денеска во Штип министерот за одбрана Зоран Јолевски. Исто така во овој период имавме пополна единица на армијата Република Македонија. Примивме последните две години 470 професионални војници, во тек е курс за обука на војници кои што порано и подофицери завршиле факултет и тие ќе станат следните офицери во армијата, а исто така и на Војната академија образуваме наши кадри. Сакам да истакнам дека денеска бев пред доаѓањето дека на аеродромот во Скопје, каде што пристигна првите два ремонтирани хеликоптери во текот на викендот. Така да и во тој сегмент на идеме напредуваме во армијата. Актуелната безбедносна состојба во Македонија е на високо ниво, оцени Јолевски. Безбедносната состојба во Република Македонија е на високо ниво, е стабилна. Ние како армија и другите институции следиме внимателно безбедност состојба и сме подготвени соодветно да реагираме. Денешната посета на Штипската касарна Јане Сандански, каде е стациониран вториот механизиран пешадиски батальон, како и вршење увид во техничко-материјалната подготвеност на единицата, е дел од работната агенда на министерот за одбрана Зоран Јолевски.